Во германскиот новчаник има пари, а во македонскиот парацетамол, аналгин и други апои. Во другите земји кога некој го боли коленото му се вели да оди на ортопед, а во Македонија ќе речат дека врни. Во другите земји ако прашаш кој ти кажа ќе ти речат другарка ми или другар ми, а во Македонија едно пиле. Сегде бетер е збор за подобро, кај нас во Македонија е за полошо. Во другите земји ко ќе заврши филмот публиката си станва и си бега дома, а Македонците станваат и шлукаат. После првата брачна ноќ сегде има секс, а во мојата мила Македонија се бројат пари. Да, да, пари. Ако детето застани пред телевизор во другите држави ќе му се речи тргни се, а кај нас татко ти да не е стаклар. Е, сега ако некој не ја затвори вратата или ако видиме некоја жена, девојка шо има многу шминка, не велиме затвори ја вратата или има многу шминка како другите народи, ние велиме во кајче да не си роден за вратата, а за шминката премногу фасада. Сегде се извинуваат ако се удрат во некој случаен минувач, а ние Македонците ќе му речиме опа. Скинатите гаки во светот се фрлаат, а кај нас тие се крпа за бишење на прашиња. Да, да. Ако некој негде се вработи во другите земји ќе му честитаат, а кај нас одма ќе го прашат колку плата зема. Во другите земји во кофи се чува кафе, во шугар шеќер и во ти чај, а кај нас тие резервирано за чување на какао. Во другите земји се будат со аларм, а кај нас ќе те разбуди рециталот од старо железо. Во светот ако има некој температура го носат на доктор, а ние Македонците го лечиме со чорап и со киселина. Ако е чисто детето извалкало мајката во другите земји ќе речи ај да исчистам, а македонската мајка ќе речи ало, вчера метев, шо е ова? Во другите земји сите си прат скапа кујна и готват во неа, а Македонците ќе напрат скапа кујна и ќе готват надвор за да не ја извалкале. Во светот се има безбедносни камери, а кај нас безбедностите камери се стари комшивки кои што стојат на балкон или на џам. Во светот на детето му се вели не пиј кафе, мал си, а кај нас не пиј кафе, ќе ти порасни опашка. Кога сме кај купувањето на кола или автомобил, речете го како сакате, исто ви се фаќа. Во другите земји ќе му речат со здравје да си ја возиш, а кај нас ќе прашат која година е. Во другите земји кога некој го чеша носот тој ќе се почеша, а кај нас ќе речи дека ќе се кара со некој. На замаглено стакло во другите земји ќе нацртат срце, а кај нас кур. Во светот ако некој ика, седи на цименто, или досадно му е за икањето ќе му донесат вода, за седењето на цименто ќе му речат не седи на цименто, ладно е, ќе настиниш, а за досадата ќе му речат најди си занимација, а кај нас за икањето некој те мисли, не седи на цименто, газот ќе ти збора грчи, фати се за уши и играј е реченицата шо ќе се слушни за досадата. Кога сме кај изгорениците од сонве, во другите земји се мачкаат со кремови, а кај нас со јогурт. Кога околу некој има оса во светот, тие ја тепаат, а кај нас му викаат кисело, кисело за таа да избега. Во 23:00 во светот се спие, а кај нас на ефтина се пуштаат машини за перење, миење пајнци, болери. Ако е некој во депресија во светот ќе му препорачаат на оди на психолог, а кај нас ќе го пуштат да оди на бајач. Во светот да докторите му се вели фала, а кај нас му се носи вино, бонбонјера, кафе. Кога сме кај оние што се цело време заедно се вели дека се неразделни, а во Македонија тие се гази гаки. Во светот истото е исто, а кај нас е исти курац. Во другите земји кога некој ќе го прашаат шо доби на лотаријата, тој ќе речи ништо. А во мојата мила Македонија од трите подолгото.